Видни успешни иселени делчевчани се поканети да дојдат на Водици во нивниот роден град по повод Богојавление Водици. Средбата ќе има повеќенаменско значење, односно збогатување на празничната програма, можност да се биде повторно во родниот град, но и за нешто друго. Оваа средба ќе биде единствено во насока на тоа да го слушнеме нивното мислење за тоа како треба да се развива нашето убаво Делчево, но и да побараме од нив како видни делчевчани кои што успеале во животот да го промовираат и сега да зборуваат за нашето убаво Делчево. Дали градоначалникот Гоцевски во случајов од поканетите има специјални очекувања? Секако дека има специјални очекувања, најмногу во насока на тоа да го развиеме Делчево во град во кој што секој еден делчевчанец сака да го види во наредните 10 години. Средбата на Богојавление Водици можеби нема да биде еднократна, бидејќи доколку произлезат конкретни идеи, консултациите со овие успешни луѓе би продолжиле. Точно така, значи, ова не е само една средба, ова ќе стане традиција во која што овие луѓе ќе имаат можност да ги поканат луѓето кои што ние како делчевчани ги имаме заборавено, а кои што успеале во светот. Така да, ова тело сакаме да прерасне во работно тело кое што ќе има единствено и само да ни помогне нам кои што живееме овде во Делчево да го развиваме нашиот убав град и да создадеме една подобра и посветла иднина за генерациите кои што доаѓаат. Со оваа идеја градоначалникот Иван Гоцевски го шири фокусот за нови поглавја за побрз развој на Делчево, очекувајќи конкретни идеи, но и поддршка од одамна излезените делчевчани, но секако и од оние кои се во Делчево, а испишуваат успешни професионални приказни од сите сфери на животот.